Почитувани, денес во рамките на акцијата „Ова е Македонија за сите“ продолжуваме од едно со години запоставено село, каде што денес гледаме големи градежни зафати и многу активности, односно ова запоставено село во велешката околија Сујаклари денес е една градежна зона каде што се прават истовремено повеќе улици, едно детско игралиште, меѓутоа има и партерно уредување на центарот на селото. Она што го приметивме кај граѓаните е дека тие имаат огромно задоволство поради оваа работа од локалната власт, меѓутоа она што се однесува на централно ниво и понатаму ги тишти, посебно во делот на земјоделието, затоа што ова е претежно земјоделски крај. Со оглед на тоа дека до крајот на мај треба да се поднесат апликациите за субвенција, сѐ уште нема никаков оглас, тие се веќе загрижени и навистина не знаат дали ќе останат само на оние 30% ветени, кои што се загарантирани, или пак ќе ги добијат сите како претходно. Ние се обврзуваме дека веднаш по превземањето на централната власт ќе го вратиме стариот модел на субвенции и сите локални жители ќе имаат предност во аплицирањето за добивање на земјиште во атарот на овие села. Продолжуваме понатаму, продолжуваме во Мамутчево, Иванковци и денес завршуваме во Башино Село. Ви благодарам.